текот на вчерашниот ден една третина од советниците од опозицијата поднесоа барање до Советот, односно до мене како председател на Совет на Обштина Прилеп, за свикување на вонредна седница. И моја должност е истата да ја свикам, па денес ја одржавме. Барањето по самата седница пред да истото се расправа, потребно е советниците да одлучат дали истото е оправдано како барање од страна на предлагачот или не е оправдано. Па така мнозинството на советници одлучија дека ова барање е неоправдано, особено имајќи во предвид дека станува збор за нарушување на едно од основните уставни права на граѓаните на Република Македонија, тоа е презумпцијата на невиност. Од една страна и од друга страна се разбира Советот на Обштина Прилеп како Совет не е вклучен во ниту еден дел во правниот механизам за утврдување на вина или не вина на некого во оваа држава. Затоа се има инстанции кои што се занимаваат и самото истото тоа беше искажано и на самата седница. Од тука мнозинството и затоа заклучи дека не можеме да расправаме за нешто за кое што прво немаме надлежност од една страна, но од друга страна и да го прекршиме она основно човеково право и уставно кое што е загарантирано, презумпцијата на невиност.